Во краток временски период промовираше две негови инструментални дела, Алтан Оро и Дандо Саса. Младиот саксофонист Даниел Божиновски најавува нови инструментални дела кои ќе бидат во поразличен стил од досегашниот. Саксофонистот Даниел Божиновски важи и за релативно млад музичар кој што соработува со бројни музички имиња од македонската естрада. Заедно со нив настапува на повеќе места низ Македонија, но најчесто е ангажиран во западниот дел од нашата земја. Настапувам со повеќето од музичарите, најчесто со Дамјан, Спасен, Христијан Тришовски и многу други, така. Најчесто со нив. Најчесто во државава, нормално, Кичево, во овој западен дел од држава, најчесто. Така, Кичево, Охрид, Струга, Скопје, Гостивар, така. Младиот музичар за следниот период најавува уште неколку нови инструментални дела. Ќе бидат, ќе има различни стилови, има уште неколку. Ќе има некои народни, така, некои побалади за уживање. Ќе бидат наскоро тие. Така, значи, за скоро време јавноста нека очекува и нешто ново од Даниел Божиновски. Сега за сега имаат можност ете да го гледаат твојот нов спот за Дандо Саса. Даниел во изминатиов период промовираше видеозаписи за неговите две инструментални дела. Неговото прво музичко дело носи наслов Алтан Оро, додека второто е насловено Дандо Саса. Двата видеозаписи ги изработи Ин продукција.